Од објавениот јавен повик за субвенции за набавка на велосипеди на 21 април до денеска се поднесени 2860 барања, што говори за голем интерес на граѓаните за добивање средства за надоместок на дел од трошоците. Според предвидените финансиски средства за оваа намена во буџетот на град Скопје, од градот информираа дека преостануваат средства за уште околу 300 барања. Средствата што градот Скопје ќе ги субвенционира се во износ од 50% од вредноста на велосипедот, но не повеќе од 3000 денари по лице, со вклучен персонален данок на доход, како и 50% од вредноста на адаптираниот велосипед за лица со телесна инвалидност, но не повеќе од 90.000 денари по лице, со вклучен персонален данок на доход. За субвенционирање на граѓаните за набавка на велосипеди во буџетот на град Скопје за 2018 година се предвидени 10 милиони денари, од кои 9 милиони денари се предвидени за субвенции за велосипеди, додека 1 милион денари за адаптирани велосипеди за лица со телесна инвалидност. Јавниот повик се реализира по принципот прв дојден, прв услужен.